Представниците на рударскиот сектор денеска остро се спротивставија на невладините организации кои протестираат и бараат стопирање на работата на рудниците. Според нив невладините не поседуваат ниту еден факт, доказ или пишан документ дека активните рудници или оние кои се во изградба загадуваат. Од Сдруженијето на рударски и геолошки инженери од Македонската асоциација за рударство велат дека македонските закони се исти како европските, а вакви рудници има ширум цела Европа. Жалат што, иако поканети, невладините борци за екологија не се појавија на денешната дебата во Стопанската комора. Досега, за жал, не донесоа ниту еден факт, ниту еден доказ, ниту еден пишан документ дека активните, моменталните рудници во Македонија и рудниците кои што се во изградба и рудниците кои што ќе се изградат доправа, дека загадуваат или прават било какво влијание надвор од законските прописи на Република Македонија. Добро знаеме дека нашите законски прописи, односно Законот за заштита на животна средина, не сакам да кажам туку речи е копи-пасте од европските регулативи. Значи, истите закони кои што важат во Европската унија важат и кај нас во Република Македонија. Истите рудници функционираат во Европската унија, функционираат и кај нас. На жалост, до сега не се појави ниту еден представник од невладините организации и мене лично, како председател на Македонската асоциација за рударство, ми е жал, затоа што сите проблеми, познато е, не измислуваме ние топла вода, се решаваат на маса, а не на улица. Тоа не се рудници на смртта, тоа се рудници за позлатување и на земјоделието и на економијата во тој регион. Понатака, со системот за минирање нонел не се нанесува никаква штета и да е на 200 метра една куќа нема да има штета. Реагираат и од компанијата Сардич. Велат дека во изминатиот период, во однос на изградбата на Казандол во Валандово, биле пласирани ноторни лаги од одредени поединци и групации, кои го заплашуваат локалното население и создаваат негативен однос кон рударската индустрија. За нив заштитата на животната средина е главен приоритет, а работата на рудникот нема да доведе до никакви негативни влијанија и последици по животната средина и ќе нема штетни последици во земјоделското производство. Сакам да извојам некои од неоснованите обвинувања кои се изнесуваат во јавноста за користење на опасни хемиски супстанции, арсен, цианид, сулфурна киселина и така натака. И да нагласам дека тоа воопшто не е точно. Ние воопшто не користиме арсен и цианид. Сулфурната киселина се користи како слаб раствор во затворен, го истанаквум ова затворен производен цикл со концентрација слична со оцет кој се користи во исхраната не повеќе од тоа. Од компанијата ги повикуваат представниците на владата да ги заштитат инвеститорите од неправедните и нечесни активности кои прават ненадомеслива штета не само на компанијата, туку и на рударскиот сектор во целост, а се нанесува и непоправлива штета на имиџот на Македонија за привлекување странски инвестиции.